Кампањата против отворање на рудници во југоистокот започна пред речиси две години во Гевгелија, кога Ангел Наков го основа Здружението Спас за Гевгелија и побара од општината да распише локален референдум за изјаснување на граѓаните дали сакаат или не рудници на планината Кожув. Референдумот се одржа на 23 април 2017 година и беше првиот успешен референдум на локално ниво. Излегоа 68,78% од граѓаните со право на глас, а од нив 98,84% гласаа против отворање рудник во нивната општина. Оттука тргна движењето против рудници во југоистокот, кое прво се пренесе во Валандово, Дојран и Богданци, на чија територија се подготвуваше отворањето на рудникот Казандол, а потоа и во Струмица, во чија котлина долги години се работи на отворање на рудникот за злато и бакар Иловица. Следните месеци успешни локални референдуми се одржаа и во Богданци и во Дојран. Недоволна излезност имаше на референдумот во Валандово, Босилово и Ново Село. Притисокот од јавноста која бараше да се заштити животната средина од отворање на рудници кои спаѓаат во тешката Г1 загадувачка индустрија, ја натера тогашната опозиција СДСМ да вети дека ќе се залага за раскинување на сите концесии за истражување и експлоатација издадени од претходната власт. Станува збор за одлука на владата објавена во Службен весник на Република Македонија од 30 септември 2014 година за издавање концесии за геолошки истражувања во 22 општини во Источна Македонија. Во април 2016 година, Министерството за економија објави дека се склучени 43 договори за концесија за детални геолошки истражувања, од кои 18 за металични минерални суровини. Кон крајот на март годинава, владата го раскина договорот со концесионерот на Казандол, Сардич МЦ, кој пак најави тужба пред Арбитражниот суд во Вашингтон. Следниот месец, во април, владата му наложи на Министерството за економија да ја продолжи постапката со која од концесионерот Еуромакс бара да ја комплетира документацијата за рудникот кај Иловица и најавија постапка за преиспитување на исполнувањето на договорот, но до денеска не излегоа со конкретни анализи на истиот. Во меѓувреме, Уставниот суд почна да ги поништува одлуките на општинските совети за распишување локални референдуми со образложение дека прашањето за отворање на рудници е надлежност на централната, а не на локалната власт. Се поништија одлуките за референдумите во Валандово и Дојран, а неодамна и во Гевгелија. Уставноста на одлуките за референдум ја доведоа под прашање поранешните градоначалници на Валандово и Дојран, Николче Чурлиновски и Борче Стамов, додека за референдумот во Гевгелија преиспитување побара концесионерот Резервоар Минералс. За сега вакво барање нема за референдумот во Богданци, како ни за оние во Босилово и Ново Село.